деновиве добивам информации за повторно жестоки политички притисоци од страна на бугарските европратеници и бугарската влада дека ако биде изгласан тој извештај, внимавајте, тоа можело да ги радикализира проруските струи против проевропската сегашна бугарска влада. Тоа доволно ви дава одговор во каква состојба е една членка на Европската Унија и кој во суштина го попречува евроинтегративниот процес, за кој што од опозициската СДСМ или генерално од опозицијата се подготвени на слепо само да потпишуваат. Замислете, кога ние би биле така непромислени и лековерни политичари, каде би бил крајот? Но ние ќе се бориме, ќе продолжиме да се бориме и сите оние, дел од членовите во АФЕТ и дел од европратениците ни даваат огромна поддршка. За нас е доволна сатисфакција што конечно на површина излезе вистинската причина и вистинската стратегија која што доаѓа од нашиот источен сосед.